И сега, ако ЗКП утврдил тајност во рамки на постапувањето, кога станува збор за предистражна постапка, кој сум јас за да го рушам тој принцип? Кој сте вие да го рушите тој принцип? А кој е па јавен обвинител да го руши тој принцип? И како за сите предмети останати, кога станувало збор за претходна постапка, така и сега нема да го нарушам тој принцип на комуникација со јавноста. А кога ќе дојде време во јавноста да се споделат информациите кои што се од интерес за јавноста, е тогаш ќе видиме кој. Видете, господине Талески, значи, ако вие повторите 1000 пати дека 5 тони дрога ја пуштило Министерството за внатрешни работи, тоа не значи дека Министерството за внатрешни работи пуштило 5 тони дрога. Не знам како да ви го објаснам тоа. Не знам како да ви го објаснам. Па, зошто не можете да сфатите дека Македонија и Србија имаат билатерален договор, во рамки на кој што билатерален договор се договориле дека секој како Министерство за внатрешни работи ќе ја чува својот влез во рамки на граничната контрола?